На кој се начин и граѓаните буквално биле одрани од сметки за струја, вода и други давачки е прашање кое бара длабока анализа и детално истражување. До пред некоја година во Евана се радуваа граѓаните да не си ги платат сметките, бидејќи следуваше исклучување, а приклучокот чинеше од околу 1500 до 2500 денари зависно од итноста. Не се знае колку по тој основ се одлеале пари од потрошувачите кон компанијата. Последниот случај со ставката надомес за пренос и дистрибуција на електрична енергија, чиј износ зависно од потрошените киловати и тарифата, во некои сметки со поголем износ, бидејќи износот за потрошена струја, дополнително ги изревултира граѓаните, бидејќи ги удира директно по џебот. Џабе се тарифите, дали прва, втора или трета, кога сметките ги пумпаат ненормално, па штедењето излегува невозможна мисија, велат луѓе кои во своите домови применуваат ригорозен режим на штедење на струјата. Што ако сме потрошиле помалку струја кога надоместокот за пренос и дистрибуција е повисок, па вкупниот износ пак е висок. Така е сега, а како ќе биде во најстудените месеци, не смееме ниту да помислиме. Дали ова е грабеж врз народот, треба да кажат надлежните, ама тие и досега молчале. Според регулаторната комисија, новата ставка всушност не е нова, бидејќи постоела и порано, ама не била прикажана издвоено. Значи ли тоа дека порано се крадело прикриено, а сега јавно? Од Стопанската комора за енергетика велат дека со пресметката на така наречената мрежарина на доместок за дистрибуција и пренос на струја на граѓаните, само им се додава товар кој веќе државата го плаќа со субвенционирање на цената на електричната енергија. Сега, кога граѓаните дознаат што всушност им се наплакело порано и кога за некој месец ќе осетат на джебот, бидејќи ќе плаќаат двојно или тројно повеќе за мрежарина отколку за струја, дури тогаш ќе го почувствуваат најтешкиот удар по нивниот скромен буџет. Упатените велат дека се е последица на лош договор со Евана, направен некогаш, со кој на компанијата и се дадени привилегии кои со новите цени ќе и донесат приход и до 1 милиарда евра. Така е кога профитот на месодржавата да го ограничи на 2%, остава тој да изнесува до неверојатни 35%, иако Евана добива струја по повластена цена.